Светиите на алкалоид се присутни на македонската берза од незиното основање во март 1996 година, кога тргувањето се одвивало на тогашниот трет неофициален пазар. Во ноември 2001 година, кога се формира македонскиот берзански индекс, акциите на алкалоид се вбројуваат меѓу петте најликвидни акции на македонски компании. Во ноември 2002 година, по темелната подготовка за котација на друштвото, акциите на алкалоид, заедно со уште едно друштво и три државни обврзници, стануваат пионери во тргувањето на првиот официјален пазар на хартија од вредност. Пред скоро 19 години, јас заедно со делегацијата, која предводеше тогашниот генерален директор на алкалоид, Трајче Мукаетов, во просториите на македонската берза, присуствувавме на церемонијата на официјалното примопредавање на проспектот за котација на компанијата на првиот официјален пазар на хартија од вредност, кај тогашниот директор на берзата Евгений Зографски. Тој документ, кој ден денес стои во основните податоци за компанијата, јасно ги дефинира развојните цели на алкалоид, но јавно и транспарентно потврдува легитимитетот на друштвото пред јавност. Таквиот тренд на транспарентност во комуникацијата и доследно почитување на критериумите на котација остана цврсто втемелен во нашата пракса за соработка со берзата. Номиналната вредност на акцијата на алкалоид изнесува 25,56 евра, а просечната цена со која се тргуваше во првата година од котирањето на првиот официјален пазар изнесуваше 1720 денари. Тогаш во акционерската книга беа заведени околу 2500 собственици на акции. Денес во книгата на акционери запишани се над 5000 собственици, а просечната цена на тргување акции на алкалоид на берзата во 2020 година достигна износ од 12175 денари. Пред 20 години исплатената дивиденда на акционерите изнесуваше 58,43 денари, а во 2021 година нето износот за дивиденда по акција е 360 денари. Досега историски гледано, максималната цена на акциите на алкалоид е постигната на 9 април 2021 година со износ од рекордни 14850 денари по акција. Години на нас, акциите на алкалоид се меѓу најтргуваните и најликвидните акции на македонскиот пазар на хартија од вредност и особено сме горди што сме една од десетината блучип компании на берза. Безмалку две децении од котирањето на првиот официјален пазар на берзата, алкалоид помина на вистина долг пат. На тој пат се запишани преку 200 милиони евра инвестиции, скоро 4-кратен раст на продажбите, отварање на нови подружници надвор од границите на државата, дигитална трансформација на друштвото, пласмани во над 40 земји во светот и добро распространената маркетничка мрежа која покрива пазар од речиси 200 милиони жители. На тој пат наша огромна поддршка беше македонската берза за хартија од вредност. За крај би сакал да го честитам јубилејот на македонската берза со желба за уште поголем раст и уште поголеми успеси на кои сите заедно ќе се радуваме.